После 50 години се реконструира зградата на Основното подрачно училиште „Свети Кирил и Методиј“ во село Горни Подлог. Реконструкцијата на училиштето вклучува целосна замена на покривот, нова фасада, делумна обнова на подот и замена на вратите и прозорците, со што значително ќе се подобри енергетската ефикасност на објектот. Во тек се активностите за реконструкција на подрачното училиште „Свети Кирил и Методи“ во село Горни Подлог, проект финансиран од јапонската влада со средства од 70.500 евра. Активностите течат според предвидената динамика и се очекува да завршат во предвидениот рок. Се работи прво на надворешниот дел на зградата со замена на прозорците, кровот и фасадата на училиштето. Во внатрешниот дел на училиштето ќе се бојадисуваат и малерисуваат ѕидовите и ќе се струга и лакира подната површина. Договорот за одобрување на средствата беше потпишан на почетокот на март, пошто општина Кочани, како носител на проектот, ги превзема активностите за реализација на градежните работи, кои се очекува да завршат до почетокот на новата учебна година. Инаку, Основното училиште во село Горни Подлог работи во состав со Основното училиште „Свети Кирил и Методиј“ од Кочани, каде настава посетуваат 130 ученици од прво до девето оделение од селата Горни и Долни Подлог и Мојанци.